Струмичката јавност се разбранува по информацијата дека еден пациент почина од ковид-19 на инфективното одделение во Струмичката болница. Недолични коментари, напади врз лекарите и констатации од блиски на починатиот дека починал од карцином на белите дробови, а не од вирус, беа само дел од коментарите на социјалните мрежи. Од Струмичката болница не само што демантираа, дозволи нашата камера да ја регистрира историјата на лекување. Позитивен тест за коронавирусот. Направени се додатни исследувања кои што се потребни при позитивитет на коронавирусот, а тоа е компјутерска томографија на бели дробови во 14 часот, при што е констатирана масивна ковид пневмонија со емфизем. Направени се тестови за коагулација на крвта. Директорот на болницата најостро ги осудува ваквите лаги и невистини и најави кривични пријави за секоја дезинформација и ширење на невистини. Почнаа да се шират разни коментари по социјалните мрежи, кои се информирани, кои не се информирани, точни и неточни податоци, кои во одредени моменти го вознемируваат населението. Затоа таквите информации кои што не се потврдени и не се точни, подлежат на санкции од кривичниот закон. Внуката на починатиот, кој на социјалните мрежи денес ги повлече тврдењата дека вујко ѝ починал како компликации од вирусот, јавно се извини. Во Струмичкото инфективно одделение во моментов се хоспитализирани четири пациенти од ковид-19, а одделението во моментов располага само со двајца инфектолози.